Tetovo vo predizborna atmosfera. Во пресретна во наредните избори за членови на Совет на Обштина Тетово, кандидатите бараат потенцијални гласови од врата до врата, на средби со граѓани, па и преку посети на повисоки партиски членови кои нудат поддршка. Партиите и независните кандидати со поголем интерес за учество на овие избори. Три листи повеќе од ланските, односно 13, 11 листи од политички партии, две од група избирачи. Граѓаните велат дека слушаат веќе познати ветувања. Дел од нив не веруваат дека нешто ќе се смени со новиот состав на Советот, за кој велат дека ќе има многу работа, да носи одлуки за решавање на долгогодишните проблеми во градот, како собраќаен хаос, нечистотија и недостаток на зелени површини. Без разлика се на политичка припадност да се залагаат, да се борат, да ги заштитат интересите на граѓаните на општина Тетово. Прво парк да имаме у Тетово, тоа ни е најважно. Значи да имаме на вечер дека и да излеземе со внуци, ние постари, да се среди, да биде чист градот. Истата политика. Нема нима ништо. Не очекувам ништо. Никого ништо. Треба нешто подобро да биде, али не верувам. Да има повеќе чисто, да има повеќе ред, така коли, паркинзи. Малку, еве, сообраќај да се среди, чистота. Според официјалните податоци, на овие избори право на глас имаат 84.072 граѓани, од кои 1.576 се пријавени лица со привремена работа или престој во странство и 92 гласачи кои се наоѓаат на издржување казна затвор или се во притвор. Изборите ќе се одржат на 20 август во текот на летната туристичка сезона, кога дел од населението користи и годишни одмори. Според Обштинската изборна комисија, кога се во прашање избори на Совет на Обштина, нема цензус, па изборот се врши без разлика колку граѓани ќе излезат на гласање. За избори за членови на Совет на Обштина Тетово нема цензус предвидени во изборниот законник. Толку граѓани колку ќе излезат да гласат, според тие гласови ќе се распределат и мандатите по политичките партии. Во Обштина Тетово повторно се организираат локални избори за Совет на Обштината, бидејќи Советот не успеа во законски предвидениот рок да ја донесе и усвои завршната сметка за работењето за 2021 година, па според Законот за локална самоуправа, владата одлучи да се распушти и да се оди на нови избори.